Суштината, според мене, е дали бомбите ќе се користат како докази или не. Затоа што Устав, член 16, 17 и 18 од Кривичниот закон вели, кривично дело за кое што постојат индиции и аргументи, не може да не се гони. Насекаде во свет се гони. Ако не го гони специјално обвинителство, го гони друго обвинителство. Надлежен орган за тоа е јавно обвинителскиот систем во државата. И тука нема дали Заев, Мицковски или СДСМ, ВМРО, ДПМНЕ нешто сакат или не сакат. Апсолутно. Прашањето доказите. Дали бомбите ќе се користат како докази? Затоа што сите тие се индиции на крајот. И јас затоа велам, ако сакаме и ако сме одговорни, ќе најдеме решение. Сите знаеме, еве јас не би сакал да коментирам што е добро за ВМРО, ДПМНЕ или не, знам што е добро за СДСМ или не, на крајот сите знаеме што е за државата. Било кој, ако биде ставен во позиција дека сака да ги уништи предметите, дека сака да ги омаловажи, да ги одложи или било како да им наштети, ќе изгуби политички. Тоа е чувство кое што мораме да го споделиме. Јас верувам, барем така работните групи соопштуваат, ВМРО ДПМНЕ не сака да ги уништи, така кажуваат дека не сака да ги уништи. Така да ги најдеме формулациите кои што ќе го дадат. Премиере, тие ќе бараат и после 2015 стекнатите материјали да може да се користат, барем од разговорите вчерашни. Се што може да биде индиција за криминал треба да се користи. Слушнат глас, разговор, снимен или било што, треба да се користи. Јас немам проблем да разговарам на такви теми. На крајот сето тоа е индиции. Ако постојат индиции за кривично дело, криминал или корупција или било што, секако тоа треба нашиот систем да го користи, секаде во светот се користи, така да нема предрасуди. Ако лобираат на тоа што е соопштено преку италијанските медиуми, да, треба да се користи. Ако нешто друго излезе, да, треба да се користи. За било кој, посебно за политичарите. Рековме, борбата беше да не се повтори никогаш повеќе. Но секако индициите и модерните технологии општество се повеќе ги вадат на површина, така да било каков криминал не може да се скрие. Вака или онака тој излегува на површина, а истражните органи треба тоа да го користат.